Вистинската телевизија не би била вистинска доколку на неа не се емитува програма наречено Вистина е. Следува студиското издание на редовната рубрика Вистина е на Вистинска телевизија. Презентираме факти, статистики, аргументи и други вистини. Овој пат во потрага по вистината за читањето книги како хоби кај младата популација. Вистина е дека студиите покажуваат дека луѓето кои редовно читаат решаваат мисловни задачи побрзо, генерално се поинформирани и имаат подобар вокабулар. Вистина е дека луѓето кои редовно читаат го одржуваат мозокот во форма до старост, според истражувањето на Универзитетот во Чикаго. Според тоа истражување, луѓето кои читаат имаат трет помал ризик од развој на деменција и Алцхајмерова болест во староста. Вистина е дека читањето е еден од најефикасните начини за ослободување од стресот, покажа истражувањето на Универзитетот во Сасекс. Врз основа на ова истражување, беше заклучено дека луѓето, откако уживаа во омиленото читање, постигнаа поголем мир отколку послушање музика или одење, а веќе 6 минути читање се доволни за тој ефект. Иако постојат предрасуди кон литературата за self-help, вистина е дека експертите докажаа дека читањето книги со позитивни ставови на вистина го подобрува расположението и ги намалува симптомите на депресија. Најважниот сегмент на ваквото читање е искуството на други луѓе кои даваат надеж дека ситуацијата може да се промени. Вистина е дека делата на фикцијата се одлично четиво за зајакнување на емпатијата, покажа студија на магазинот PLOS ONE, спроведена во Холандија. Така, мистериите, бајките, па дури и криминалистичките романи го поттикнуваат развојот на сочувство кон другите луѓе и ни го олеснуваат уживањето во нивните проблеми. Вистина е дека читањето пред спиење е една од одличните рутини за заспивање, бидејќи го намалува нивото на стресни хормони во крвта. Исто така, книгите ќе вметнат разни идеи во мозокот кои поттикнуваат богати соништа и помагаат во развојот на креативноста. Вистина е дека читањето книги го проширува нашиот речник. Колку повеќе книги читаме, толку повеќе нови зборови ќе се најдат во нашиот секојдневен говор. Поширокиот вокабулар и способноста за убав говор ја зголемува и нашата самодоверба. Вистина е дека читањето ја подобрува и меморијата. Додека читаме книги, запознаваме многу нови ликови, нови карактери, амбиции, всушност целиот нивен свет. Сите тие информации мозокот ги собира и чува. Вистина е дека читањето помага како превенција од Алцхајмерова болест. Едно неодамнешно истражување на тим американски научници покажа дека старите луѓе кои го окупираат мозокот со активности како што е шахот, решавањето загадки и читањето книги, има 2,5 пати помалку шанси да заболат од оваа болест во однос на луѓето кои го трошат своето време на помалку стимулаторни активности. Вистина е дека книгата ги облажува симптомите на депресија. Дури 76% од учесниците во едно истражување во Велика Британија изјавиле дека читањето го подобрува квалитетот на нивниот живот и им помага да се чувствуваат подобро. Оние кои редовно читаат се позадоволни од својот живот, посрекни се и имаат повеќе самодоверба. А вистината за тоа колку младите кај нас денес читаат книги, ќе ја дознаеме од младата љубителка на книги Ана Јаневска. Здраво, Ана. Која е вистината за читањето на книги? Колку од младите во денешно време читаат книги? Да ти кажам искрено, со секој изминат месец, мислам дека се повеќе се зголемува желбата, поготово кај младите за читање. Со активирањето нели на BookTok, на Instagram, сите тие социјални мрежи, мислам дека многу повеќе се активира желбата кај сите млади да читаат што повеќе, така што тоа многу ме радува. Која беше инспирацијата твојот Инстаграм профил да го насочиш кон таа насока, кон твоето хоби? Вака, јас читам од многу мала, меѓутоа со почнување на читање белетристика се зачленив во неколку фейсбук групи што се баш за читање и сето тоа, меѓутоа ми недостасуваше нешто поинакво. Некој поинаков формат од тоа само напишан осврт или цел пасус, и тоа само да го прочиташ, шо ќе ти остане, што нема ти остане во глава, меѓутоа сакав да направам нешто поразлично и не знам, некако така се роди таа идеја за да почнам да снимам видео рецензии, мислам дека тоа баш е доста поинакво и по-забележително за читателите. Кога започна да читаш книги?
Читам од мала, нели лектири на училиште сето тоа, меѓутоа белетристика почнав да читам од 13 годишна возраст и со првата книга што ја прочитав така некако се влюбе во пишаниот збор и од тогаш е тоа си трае. Дали се сеќаваш која е твојата прва прочитана книга? Да, многу добро се сеќавам. Книгата се вика Раскажи ми ги со ништата од Сидни Шелдон. Се работи за многу интересен психолошки трилер и така некако со таа книга ми се роди љубовта за читањето. Колку книги имаш прочитано до сега? Тоа е тешко прашање. Не знам, не сум ги бројала до сега, меѓутоа сигурно се повеќе од 350 книги. Супер. Колку книги содржи твојата библиотека? Во моментов немам точна бројка, меѓутоа околу 450-460 книги број библиотеката дома. Значи имаш и непрочитани книги. Да, да, тоа некако купче се повеќе и повеќе расте, меѓутоа гледам да има некој баланс. Во кој жанр се пронаоѓаш? Што најмногу сакаш да читаш? Најмногу уживам во читање на трилери. Јас сум така верна трилерџика, меѓутоа гледам да читам од се помалку, сакам да читам и романси, читам и историски драми, меѓутоа така во трилерите си се пронаоѓам најмногу. Која е твојата омилена книга? Дали можеш да издвоиш една? Тоа е едно многу тешко прашање за читател и за љубител на книги. Меѓутоа, има една книга која што мислам дека никогаш во животот нема да ја заборавам. Книгата се вика Сите твои совршености од Колин Хувер. Книга што така многу длабоко и емотивно ме погоди. Мислам дека ми е таа една од омилените книги. Малку да ни раскажи за таа книга? Значи, со книгата не можам воопшто да се поистоветам со самата приказна, затоа што приказната е за еден пар кој што прави паралела минато и сегашност, како се запознале, они во сегашноста се во брак, се обидуваат да имаат деца, меѓутоа малце име тој пат потежок, и целата приказна оствари се раскажува преку тоа како они се справуваат со тоа на емоционална база, како се отугиуваат еден со друг, и на крај, мислам, има два моменти кои што се така многу убави и многу емотивни. Која книга те подсетува на твоето детство? Книгата што најмногу ме подсетува на детството е Пајажината на Клементина, затоа што таа е книга што некако најмногу се сеќавам на неа и знам дека многу плачев на крајот и така некако ми има обележано, мислам дека. А дали има некоја книга што, освен ова што ја спомена претходно, што направи промена во твојот живот? Мислам дека е истата книга, затоа што некако моментите и емоциите што се раскажани внатре во самата книга те тераат да размислиш малце подлабоко за, не знам, за животот, за близките, за љубовта, така што мислам дека таа е книга што дефинитивно остава трак. Доколку некој те запраша со која книга да започне да чита белетристика, која би ја препорачала за прва книга? Па зависи и жанровски што сака да чита. Пример, ако сака нешто да е романса, би ја препорачала, пример, Играчот од Вајкилент или Меден месец од Кристина Лорен. Меѓутоа, доколку сакаат нешто така повеќе со акција, трилерче, би препорачала, пример, Убиецот со распетијето од Крис Картер или Терапија од Себастијан Фицак, така што по жанровски можам да препорачам. Зошто баш тие книги ги издвојуваш? Затоа што некако мене тие книги ми оставиле многу длабок трак и многу ми се допаднале и обично се што препорачувам е нешто што мене вистински ми се допаднало. И сепак се е до вкус, меѓутоа тоа што мене ми се допаднало го препорачувам на вистина дека е баш како што треба. Да се навратиме на твојот Инстаграм профил. Ти таму објавуваш како видеорецензии за книги. Ме интересира дали поголемиот дел од публиката е млада или има и повозрастни кои што читаат? Па вака, на мојот Инстаграм профил ме следат доста помлади. Меѓутоа, моите видеа ги објавувам и по Фейсбук читателските групи, каде што има повозрастна група на читатели, така што така се некако поделени на Фейсбук се од повозрастни, меѓутоа на Инстаграм да, доста помлади. А дали повеќе читаат девојките или момчиња? Па мислам дека читаат и момците и девојките, меѓутоа за некој процент повеќе сигурно се женските.
Да. А во смисла има разлика во жанрот, што го преферираат момчињата и девојките или? Па генерално има некоја разлика, обично момчињата се повеќе по трилери или по акција, нешто така, додека девојките се повеќе нели на романтична база. Меѓутоа, еве јас сум пример што повеќе сакам трилери отколку романси, така што мислам дека се е до свој индивидуален вкус. И верувам дека секој што сака да чита ќе си се пронајде во својот жанр. Во денешно време има многу електронски книги. Што ти преферираш? Електронски? Читам и електронски книги, меѓутоа повеќе сакам да си ја имам книгата во раце, да ја мириснам. Мислам дека тоа чувство не може ништо да го замени. Дали знаеш што се преферира кај младите? Генерално кај нас повеќе се преферира книга, печатена верзија, затоа што веројатно не е толку распространето кај нас, за разлика од на светско ниво, каде што се повеќе и повеќе се чита електронски верзии или аудиокниги. Така што мислам дека кај нас треба време малце повеќе да се разработи тој концепт. Меѓутоа, за мене лично, книгата си е книга и ништо друго не може да ја замени. Да, како што спомена, сега актуелни се и аудиокнигите. Да. Што мислиш за нив? Мислам дека се многу добра варијанта на читање книги, поточно слушање книги, затоа што мислам дека оние кои што се трудат да направат, да создадат време за читање, а не можат, ова има многу добра алтернатива за си ставаш слушалки, едноставно си ја завршуваш работата или не знам, одиш на работа, одиш на вежбање, во кола додека се возиш, но остав слушаш музика, можеш да слушаш и аудиокнига и тоа ти е така некако. Го гледам како придобивка, не го гледам како нешто полошо. Многу книги се инспирација за правење филмови. Многу ми насметат дека книгата е многу подобра од филмот. Секогаш. Секогаш е тоа така. Мислам дека ретко се случува филмот да ја долови самата приказна што може да ја долови книгата. Меѓутоа, има и доста филмови што се, да речам, 90% адаптирани од самата приказна во книгата. Пример, такви се книгите, односно филмовите, направени по книгите од Никола Спаркс. Така што сметам дека на некој начин се губи, не може да се долови целосната приказна што може да ти ја долови книгата. И да, мислам дека секогаш книгата е подобра од филмот. Како правиш избор на книга која што ќе читаш наредно? Дали според насловот? Да ти кажам, со текот на годините како читам, си имам изградено некој свој вкус и знам што ќе ми се допадне, што нема ми се допадне. Најчесто се водам по читање позади на кратката содржина и знам, одма знам дали ќе ми се допадне или не, така што ете, таков некој критериум имам за тоа што ќе читам. Дали имаш омилен автор или авторка? Да, имам жанровски омилени автори. Омилен автор на трилери ми е Крис Картер. Имав и прилика да го запознам минатата година. Беше тука, гостуваше на сајмот на книга во Скопје. Многу фин, скромен човек што пишува страшни крвави трилери. Меѓутоа, јас могу се пронаѓам во тој жанр. И ми беше огромна чест и задоволство што го запозна во живо. Додека од авторка на драми романси ми е умилена Колин Хувер. Се надава мине дека имам шанса да ја запознам некој ден, меѓутоа Колин ми е така посебна по низините романтични приказни, така има некоја емотивна, длабока и топла порака во нив. Дали може би читањето книги те инспирира да станеш писателка? Да, искрено многу голема желба имам да се остварам и како писател, се надевам дека тоа ќе биде некој во блиска иднина, меѓутоа да, имам и некои идеи и замисли, ќе видиме како ќе биде, ама да, се надевам дека ќе се остварам и како автор. Кога би требало да напишеш книга? Од кој жан би била? И... Па мислам дека би било нешто испреплетено, мислам дека би било така интересен трилер со примеси на романса. Супер. Дали читањето книги ти е само хоби или и тоа ти е професија? Па може да се каже и двете. Значи јас прво започнав како само хоби. Читањето книги ми беше хоби до пред 2-3 години кога почнав да работам и поврзано со книжевност. Така што веќе 3 години работам како преведувач од англиски на македонски јазик и искрено не го гледам тоа како работа, туку го гледам и како работа и како задоволство, затоа што им имаш прилика да читаш, а умеѓу време работиш и така некако тоа многу ми исполнува.
Какво е чувството да хоби да всъщност да ти стане Да, да ти стане работа, мислам дека е како dream come true на некој начин. Со тоа што сите книги што ги преведувам се чувствувам како јас на некој начин да сум ги напишала, затоа што тоа е цел еден процес на создавање на ново дело што се вика Малтене, затоа што ти го преведуваш од еден на друг јазик, треба да доловиш приказната, да биде слеана, сето тоа да биде кажано како што треба и кога ги биде издадена некоја книга што сум ја преведувала, јас буквално се чувствувам, не знам, како моје дело да излегло и така е, едноставно не го гледам како работа, туку баш како задоволство. Дали имаш исто време за да читаш книги што ти сакаш, бидејќи сепак работа и мора да... Со работата некако се скрати времето за читање на слободни, мислам, како хоби читање книги што јас ги сакам, меѓутоа се трудам тоа да биде некој баланс. Кога имам повеќе време осврнувам нели на читање за своја душа, меѓутоа кога имам повеќе работа ги читам тие и паралелно ако имам некое време, читам и нешто и за своја душа. Дали исто нист начин уживаш, бидејќи сега тоа ти е работа и сега кога ќе се вратиш дома, си земаш да се читаш Да ти кажам искрено, може би е малку поразлично, затоа што кога ја читам книгата што ми е за превод, треба си посконцентрирана на деталите, на тоа на каков начин е раскажана приказната или ако има некој диалект и акцент и сето тоа треба да се обрне повеќе внимание, меѓутоа и двете ми се уживање. Која беше инспирацијата за твојот Инстаграм профил да започнеш вака? Кога го започна? Со видео рецензиите мислам дека започна во 2020 година, во короната. Некако баш ја чувствува таа потреба да се направи нешто поразлично, да се допре до што повеќе луѓе, затоа што мислам дека тој период беше онака клучен за да испромовираш нешто или да ја прошириш љубовта кон нешто. Така што ја сакав мојата љубов кон книгите да ја допрам нели до повеќе луѓе и мислам дека тоа ми беше така некој клучен момент за тоа да се оствари. Таков тип на видеа имаат многу јутубери од странство, да. Кај нас нема многу. Да, кај нас мислам дека јас сум единствената што снима видео рецензии за книги и тоа ми е огромно задоволство. Не знам, и тоа не го гледам како работа, туку го гледам како нешто што е мое лично задоволство. Сите книги што ги снимам по моја желба, ги снимам затоа што мене на вистина ми се допаднале и на вистина сакам тоа што мене ми се допаднало да го препорачам и може би да се допадне и на некој друг. Дали си задоволна од реакцијата на гледачите? Да, секако дека да, искрено, последните неколку видеа имаат и преку 20.000 гледаност, што е за мене, не знам, неочекувано, бидејќи си мислев дека ќе остане на нешто така локално, да кажам. Меѓутоа, да, има доста голем одзив, многу млади луѓе ми пишуваат за тоа, за препораки или за подарок за некоја личност, за книги, што мене ми се допаднале, што навистина многу ми се допаѓа и многу ми е убаво на душата. Дали имаш, те благодарам на гостувањето, најпрво, дали имаш некоја порака за гледачите? Да, би сакала да ја проширам пораката за тоа што повеќе да читаат, да си го негуваат македонскиот јазик и со тоа со самото читање книги се зголемува и збогатува вокабуларот, така што тоа е нешто што треба го цениме и негуваме. Ја дознавме вистината за читањето книги како хоби кај младите, а со факти и аргументи за некоја друга интересна тема се гледаме во наредното издање на Вистина е.